Што во Европа не се замараме со национализам. Доста квалитетни нешта кои што може Европа да научи од нас. Ветува прогрес, развој. Затоа што може да не обедини. Европа значи вредности. Да бидеме дел од европското семејство. Слика за правичност, слобода, развој. Зошто Европа? Европа заради тоа што за овие 30 години видовме дека не можеме сами да функционираме. Европа заради тоа што ни требаат европски вредности, европска култура и европско почитување на човековите права. Секоја држава во Европа се стреми да стане дел од тоа семејство. Европа значи обединетост, солидарност, заедничка борба за благосостојба и просперитет за сите граѓани. Балканските држави треба час поскоро да ја сватат пораката зошто Европа, затоа што вклучувајќи се во Европа можеме да постигнеме подобар просперитет за собствената држава, за граѓаните. Европа е можеби за нас некоја слика за правичност, слобода, развој, благосостојба. Значи, мораме да се ги уредиме односите во нашето општество на тој начин да се приближиме. Ние можеме да научиме од многуте земји кои што се членки на Европската Унија. Размената на културата, на знаењата и економијата може да донесе и ја очекуваме како бенефит на сите граѓани во Република Македонија без разлика на етничката припадност. Колку побрзо бидеме дел од тоа семејство, толку е подобро за сите нас. Зашто во Европа не се замараме со национализам, се замараме со прогрес, напредок и ајде да одиме напред. Се чини дека во изминативе неколку децении како градиме нашата држава и нашето општество, постојано како да талкаме во однос на вредностите, иако декларативно како општество сме се определиле. Штом веќе сме се определиле за европските вредности, треба и на вистина да се потрудиме тие да ги направиме реалност, да ги направиме наше секојдневие. Една посветла иднина за сите, едно семејство да кажам и еднаквост, различности, толеранција, подобро утре за сите. Размена на луѓе, идеи и се она што значи просперитет. Имам впечаток дека веројатно претходниот систем што го напуштивме пред 30 години и повеќе сме имале од тие европски вредности отколку сега. А и не гледам дека брзо ќе ги вратиме, но генерално потребно е да одиме натаму. Дел да ги вратиме од што сме ги знаеле, на пример солидарноста, како деца се сеќавам со Црвен крст акциите кои еве денеска можеме да манифестираме и тука. Тие беа акции за солидарност со други луѓе, нели? Тоа нешто целосно се изгуби во овие 30-тина години. Но и сите други секако се еден систем на вредности кој се покажал како успешен, кој сакаме да го следиме и до кој треба да се придржуваме ако сакаме да изградиме успешна иднина за државата и за нашите деца, нели, за следните поколенија. А во меѓувреме, па во овој транзицијски период кој никако да заврши, напротив, тие многу од тие и се уништија, некои целосно се напуштија, а се уште не успеваме да ги реизградиме или па да воопшто воспоставиме нови кои ги немало ни претходно. Заслужуваат. Исполнила да, заслужуваат све. Само треба вработување ове, економијата. Тој, иначе заслужуваат. А мислите дека ако влеземе во Европа, тоа све ќе се подобри, ќе има подобра економија? Па, нормално, ако влеземе, например, нема да бидит вака како што е, ќе имат вработување. Па, мислиме дека ќе влезе, па. А дали сме ги исполнили условите за тоа? Таа работа во ние службеници што се функционери, ја не знам да, тера. Мислам дека да. Мислите дека животот ќе се подобри? Иншала така да реши Господ. Така, а што би се подобрило најмногу? Народ да има работа, да има екзистенција, не знам што да реше друго. И добро здравје да имаме. Без разлика дали ги исполнува или не, треба да влезе, ер без Европа ми не можеме да функционираме едноставно. Па би се подобрил животниот стандард, безбедноста да се состојува во Македонија и се, по сите сфери на живењето. Ќе влеземе за кратко. Ако беа бомаропци на власт,
сме те уште 20 години у нас зашипетне. Што би требале уште да работиме? Што би требало? За најповеќе за корупцијата, економијата и политиката.